Како ти кажам, ВМРО-вците се, посебно нивната политички елити веќе неколку пати се луѓе кои ги мразат своите политички противници, ги третираат како непријатели и посебно оние чие постоење им сугерира, им покажува дека се е возможна една друга нормална Македонија, една поинтелектуална, поодговорна Македонија. И во таа смисла секогаш тргаат на елиминација од јавниот простор најмалку на таквите луѓе, посебно оние кои сметаат дека имаат посебно влијание. Ја имам таа чест да бидам од тој круг. И тоа е четврта тура на кривични пријави кои јас ги трпам од 98 година. На сите генерации на ВМРО-вски гарнитури. Сега, они во последната пријава, како да ги кажам сега, они направиле пријава која не можат да ја направат во основа. Ја можам дисциплински да ме викнат да одговарам за нешто што они мислат дека не било во ред на сад, али они не можат да направат кривична пријава против амбасадор во држава во која он ја врши својата службена должност за службени дела и во која е покриен со дипломатскиот имунитет. Некој не ги посоветувал елементарно таа приказна, да МВР може би не знае за тоа, али МНР би требало да знае што правил. Значи, една работа е што они не можат да направат и да ја прескочат така да речената приговорна надлежност. Значи, надлежноста за кривичните дела и прогонот на кривични дела, какви да се, што и да мислат направиле, е врзано за местната надлежност. Обвинителската и судска исто така. Првава пречка околу тоа дали можат или не можат да направат отвара преседан, бидејќи тоа не се случило, на пример кривична пријава на амбасадор во вршење на неговата службена должност. Сега друго е амбасадор кој избегал со својата љубовница или бе утепал жената или ја, што знам, украл пари и отишол у Куба, тоа е друг проблем. Меѓутоа кога сврши службена должност, покриен со дипломатски имунитет, сите дела се направени на странска територија и тоа не дури ниво канцеларијата на амбасадата, туку се врзуваат за банки, за телекомпании, за автосервиси и така натаму, тие сите се надвор.